дека соработката на комплетна инклузивност. Тоа што го вити лидерот на социјалдемократите Зуран Заев треба да се реализира, велат од Стопанската комора. Според нив СДСМ за време на изборната кампања, вити дека функцијата на вице-премиерот за економски прашања ќе биде одредувите на Стопанските комори. Фатмир Битичи, извршен директор на Стопанската комора на Северозападна Македонија, вели дека ќе се консултираат со другите комори за да изберат заеднички кандидат за оваа позиција. И како Стопанска комора, секако сме расположени да влеземе во диалог со другите стопански комори, да видиме кој е најадекватниот одговор и најадекватниот човек за таа позиција. Сепак, сметаме дека човекот ќе треба да одговори на потребите на бизнес заедницата, а не само да служи како алатка за некого во новата владина коалиција. Од СДСМ вела дека тоа ветување е дел од предизборната програма и дека ќе го реализираат, но се уште не одлучиле за кадарот кој ќе биде дел од владините позиции. Ние, како што знаете и во периодот предизборите, за секое законско решение или за секоја област разговаравме со оние кои што се најстручни и кои што се најзасегнати од во таа област за која што се разговара во моментот. Не би сакал да навлегувам во кадровските решенија во моментов. Повторно ќе кажам, ќе бидете навремено известени. Од Стопанската комора на Северозападна Македонија вела дека очекуваат новата влада да ги земе предвид нивните барања, меѓу кои капитални инвестиции во инфраструктурата, мерки за поддршка на домашните бизнисмени и многу административни и технички мерки за олеснување на активностите на бизнисот.